Република ТВ е доктор Силвана Унчева од Институтот за јавно здравје. Добар ден, доктор Унчева. Добар ден. Институтот за јавно здравје во соработка со Европскиот мониторинг центар за дроги и зависности од дроги заедно направивте едно истражување во врска со навиките на 16 годишниците во Македонија. Што покажа истражувањето? Какви се навиките во конзумирање на алкохол, цигари и дроги? Значи се работи за едно истражување кое што се реализира на секои 4 години, почнувајќи од 1995 година, па до денес, со тоа што Република Македонија се вклучи во истражувањето во 1999 година, понатаму следното истражување беше реализирано во 2008 година. Во 2012 година се реализираше само на територијата на градот Скопје и во 2015 година е последното истражување. Тоа е ЕСПАТ, така наречено истражување, кое што се спроведува во голем број европски држави, значи бројот на држави кои што се учествувале во ова истражување изнесува и над 40, со тоа што во 2015 година последното беше спроведено во 35 држави. Тоа е истражување кое што се реализира со унифициран прашалник и најголемиот дел од прашањата се однесува токму на овие супстанции, психоактивни супстанции, со тоа што имаме и дополнителна можност за дополнителни прашања. Истражувањето се спроведува со ученици на возраст од 15 до 16 години и идејата е да имаме споредливи податоци во однос на тоа како ни се движат трендовите во нашата држава, но исто така и да се направи споредба и со другите европски држави и секако европскиот просек. Во однос на цигарите, можам да кажам дека сме горди заради тоа што во споредба со 1999 година имаме значителен пад на бројот на млади кои што имале искуство со цигарата. Така да некаде од 56,7 поточно проценти бројот на млади кои што имале искуство со цигарата од 1999 година опаѓа во 2015 година на 38%. Тоа не е многу добар податок заради тоа што најверојатно сите оние кампањи кои што се одвивале и секако информациите за штетноста од пушењето придонеле да бројот на млади не опадне кои што користат цигари. Она што исто така е загрижувачки е што веќе имаме една популација која што има пушено во текот на последниот месец, значи тоа е околу 24%. И имаме дури популација од 2% која што имаат пушено и повеќе од едно пакување на цигари. Во однос на алкохолот исто така се бележи намалување на бројот, со тоа што овдека податоците ни се од во 2015 година 57% биле млади кои што во текот на животот имале искуство со алкохолот. Иако се споредат податоците со 1995 година, кога изнесувало 67%, и секако исто така и тука имаме одредено намалување на бројот. Карактеристично е и интересно да се спомене дека во однос на употребата на алкохол имаме разлики во однос на етничката припадност. Значи, младите од муслиманска вероисповест значително поголем е бројот на оние кои што не користеле никогаш алкохол, дури се движи и над 80%, за разлика од македонците каде што овој број изнесува 19%. И она што е добро е што кај ромите исто така се зголемува бројот на млади кои што немале искуство со алкохол споредено со 1999 година. Она што не загрижува кај младите е тоа што се почесто имаме млади кои што во текот на последниот месец, па и дури и последната недела интензивно користат алкохол. Во однос на последната недела имаме 24%, високи 24% на млади кои што користеле алкохол. И секако уште по загрижувачки е тоа што се повеќе се оди на консумирање на повеќе од 5 пијалоци во една прилика. Значи, тоа е она што најмногу треба да не загрижува, употребата на поголемо количество на алкохол во една прилика кај младите. Во однос на дрогите, во однос на марихуаната, можеме да кажеме дека имаме
неголеми разлики во однос на потребата на марихуаната. Животната преваленца кај младите на возраст од 16 години изнесува околу 5% во 2015 година. Претходно се движеше негде околу 8%. Сега може тука и да спомнеме дека прашање колку се тие реални бројки, заради тоа што знаеме дека се уште употребата на марихуаната кај нас се уште не е легална, нели? Се уште се смета за илегална супстанца, освен нели за користење во медицински цели. Но сепак Македонија не е меѓу земјите кои што се водички во однос на големината на бројот на млади кои што користи марихуана. Во однос на другите супстанци, нивниот број изнесува околу 2% за животна преваленца кај екстази, додека во текот на последниот месец 7,7%, а во однос на сите останати супстанци процентот изнесува под 1%. Значи, ако зборуваме за кокаин, крек, ЛСД, хероин, значи ке сите овие супстанци имаме процент под 1% застапеност, со тоа што не стагнира бројот на млади кои што користат овие супстанци или се намалува, а единствено загрижува малиот пораст на лица кои што потребуваат кокаин. Значи тоа би биле 16. Па да, во споредба со претходните податоци, да. Значи, бројките сега што ги презентиравте покажуваат дека се намалува бројот на тинејџери кои пушат или пијат алкохол и користат забранети супстанци. Како, на што се должи тоа? Па најверојатно се должи пред се на свесноста на младите за штетноста од употребата на супстанци. Јас би рекла дека сепак постојат информации кои што се пласираат за штетноста, но сепак треба и да се интензивираат тие информации, заради тоа што младите преку средствата за информирање, преку интернетот, добиваат доста информации, но некогаш за жал тие се и дезинформации, нели можеме се и се што да најдеме на овие страни. Секако ограничувањето на продавањето на алкохолот можеби исто така придонесе кај младите да намалат употребата кај ова возраст, што не зборуваме нели за покасно дека можеби нема да почнат, нели? Но сепак Македонија бележи нели одреден пат во користењето на овие супстанци. А каде е Македонија во однос на Европа, споредено со Европа, во однос на овие навики? Во однос на употребата на дроги се наоѓаме доста ниско на скалилото, значи веќе ги презентираме податоците кои што говорат дека кај марихуаната е значително пониско нивото, значи ако е употребата на марихуана 5% во Македонија, во Европа е 16% европскиот просек. Или воопшто за сите видови други дроги, кај нас е околу 7%, а во европскиот просек изнесува 18%. Најголема употреба на марихуаната е забележена во Чешка република. Во однос на другите супстанци, употребата на цигари во последните 30 дена сепак не е над европскиот просек, значи 24% е во Македонија, 21% е во европскиот просек и во однос на сите други, значи во однос на алкохолот, сепак Македонија се наоѓа под европскиот просек. Ова истражување содржаше и други сегменти, колку што сме запознаени. Што покажуваат тие испитувања? Колку младите го користат интернетот? Интернетот е доста често застапен кај нашата популација, значи и во Република Македонија, но и во странство. Се смета дека околу 85% од младите се секојдневно на интернет, значи не се прави голема разлика во однос на работни денови, во однос на викенд, значи негде 84 во работни денови, 86 за време на викенд. Значи интернетот е доста застапен, доста се користи и најголем дел, значи над 20% се минимум 2 до 3 часа секојдневно на интернет. Во истражувањето беше опфатено и користењето на седативи. Да. Значи, седативите исто така се нешто што не загрижува. Во споредба со другите супстанции каде што предоминира употребата на психоактивни супстанции е поголема кај машката популација во споредба со женските.
Кај седативите најголем е процентот токму помеѓу женската популација. Вкупно бројот на млади кои на 16 годишна возраст кои што користеле седативи изнесува околу 11%, значи зборуваме за седативи кои што не се препишани од лекар, значи. Нели тоа е висок процент? Да, тоа е висок процент. Во претходното истражување беше околу 10%, значи сега имаме уште и пораст, а исто така, пак ќе речам, значи почеста е употребата кај женската популација. Тоа е зимање на своја рака без препишани од лекар? Да, веќе на 16 годишна возраст и исто така во споредба со европскиот просек, значи кај нас која е околу 11%, европскиот просек е 6%. Можеме ли по ова истражување да направиме приказ како изгледа еден 16 годишник? Колку време е на интернет, колку користи седативи, колку пие, колку пуши? Каков би бил приказот? Така, значи најмногу ни е застапен алкохолот и посебно она што го реков, користењето на повеќе пијалаци во една прилика. Цигарите се застапени околу 1/4, нели? Во однос на марихуаната се уште ни е низок процентот и другите дроги. Во однос на користењето на интернет е значително, речиси исто, нели, идентично со другите европски држави. Но она што е добро е што голем број на млади исто така кажува дека и активно се занимаваат со спорт, доста се вели од она што го изјавиле, нели, дека сепак се дружат, излегуваат навечер. Имаме доста кои што излегуваат и повеќе пати, значи на 20% е од оние кои што и во текот на неделата и повеќе пати излегуваат надвор за дружење. Тоа е така. Значи не се затворени во своите дома. Да. Доктор Ончева, јас ви благодарам за гостувањето во Република. Благодарам. Да.